Политиканство и иницијативата на ВМРО ДПМН е за предвремено ратификување на протоколот за НАТО Вели Заев. Тој смета дека е достоинствено да се почека Македонија да биде 30-та земја членка која ќе го ратификува протоколот за НАТО во Собранијето. Условна ратификација за НАТО е возможна, но не сега. Примерот бара да се почека официјален Мадрид да ја заврши обврската, која не треба да се одолговлекува подолго од јануари следната година. Според него нашиот парламент ќе заврши ратификацијата пред распуштањето во февруари, евентуалното одложување од Шпанија која не верува дека ќе се случи ќе ја даде можноста за условна ратификација предлог за ратификација доставува владата до парламентот. Политичките партии го користат ова исклучиво заради нивно политичко калкуланство, која што за жал, без разлика на, на, тоа што представува ред и поредок, односно јасно воочена процедура, сакат да докажат дека би проблеми. Каде беа коа требаше да се донесат големите одлуки? за Република Северна Македонија за да може да видиме членка во НАТО. Беа буквално повлечени, беа надвор од преговарачки процеси, избегнува да донесат храбри одлуки и не само тоа, туку стоечку стоја над uh, кандидати, односно над пратениците, кои што дефинитивно ги поддржаа ваквите историски одлуки во собранието. ВМРО ДПМН бара ратификацијата на протоколот за членство во НАТО да се заврши во најбер рок по примерот на Црнагора. Според нив власта се обидува да ги одложи предвремените парламентарни избори кои се договорени за 12 април со жртвување на членството во НАТО. Заев е принцот на политиканството во Македонија. Заев со одбивањето на иницијативата за предвремено ратификување на протоколот на НАТО. Признава дека се плаши од поразот на избори. Уште еднаш излегува на површина стравот од соочувањето со народот. Зад оваа иницијатива на ВМРО застана и алијанса на албанците. Тие бараат конечниот протокол да се изгласа на 11. декември. Според Зијадин Села, Дуи се обидува да ги одложи изборите за албанците да не можат да гласаат. Во меѓувреме, председателот на законодавниот дом изјави дека иницијативата е поднесена на погрешна адреса. Надлежност на владата е да предлага и иницира донесување на закони за ратификација на меѓународни договори. По ова прашање се изјасни и на државата. Според него случајот со Црнагора е со уникатни политички причини. Во нашиот случај постои извесна дилема дали е правно издржано.